советниците заеднички изгласавме милион денари од буџетот на општината да се одвојат и да се уплатат на сметката која што ја отвори Црвениот крст. Знаете, во почетокот исклучително важно беше потребата за механизација и работна сила во овие подрачја. Ние уште од првиот ден, заедно како општина, како општински кризен штаб, реагиравме, испративме во сите оние можности кои што ги имавме како механизација, но исто така голем број на екипи, волонтери кои што се јавија и од граѓаните и од јавните и комунални претпријатија, со што во почетокот она што им беше најважно, расчистување на теренот, расчистување на куќите, значително помогнавме како општина Прилеп во овој регион. Но исто така, сега ќе доаѓа време кога ќе биде потребно самите настрадани, односно загрозени подрачја и жители во тој регион да започнат да ги обновуваат своите куќи, ќе им бидат потребни значителни финансиски средства и оттука одлучивме денес и да ги поддржеме, односно да дадеме една финансиска помош на овие загрозени подрачја. Денес е исто така и 19 август, ден на хуманитарната помош, светски ден на хуманитарна помош, со што советниците ја покажаа и својата хуманост и на ваков начин. Дополнително на тоа, голем дел од советниците ме информираа и дека и најголем дел од своите надоместоци исто така ги уплатиле на оваа сметка.